Бремена жена на возраст од 23 години загина вчера во тешка сообраќајна несреќа која се случи на патот Кочани Пониква, кај местото викано Етемија во непосредна близина на така наречената Лешка кривина. Според неофицијални информации, две возила се претекнувале, со што дошло до губење на контрола над возилото. Овде на ова место вчера во 18 часот и 45 минути се случи тешка сообраќајна несреќа во која животот го загуби 23-годишната ЕК од Кочани. Гледката била страотна со што автомобилот превртувајки се неколку пати паднал во провалијата лево од патот, длабока 70 метри. До несреќата најверојатно дошло поради брзо возење, при што возачот изгубил контрола врз возилото и од горниот дел од коловозот, удирајќи во банкината, се превртел неколку пати и паднал на долниот дел од коловозот. Од СВРШ-ТИБ ја потврдија информацијата, но со подетални информации ќе излезат во текот на наредните денови. Патничко моторно возило Поло Класик со кочански регистерски таблици, управувано од 26 годишниот АК, излетало од патот, при што во незгодата починала 23-годишната сопатничка Емилија К, која што била бремена. Додека возачот АК се здобил со телесни повреди, е пренесен на лекување во клиничката болница во Штип. Според неофицијални информации од Кочанската болница се обиделе да го спасат бебето, но веќе било предоцна. Незиниот сопруг е во стабилна здравствена состојба и моментално се наоѓа во Штипската болница. Оваа сообраќајна несреќа ја потресе кочанската јавност, со што низ градот кружат повеќе верзии за тоа како дошла до неа. Според едни, брачниот пар требало да замине на излет со уште едно семејство, кое во последен момент се предомислиле и го откажале излетот. А според други, АК имал проблеми со кочниот систем на неговиот автомобил, што е можно да е една од причините за несреќата, како и да е официјални информации се уште нема. Емилија и Александар известно време биле во врска при што Емилија останала бремена, а тие својата љубов ја озакониле пред околу 3 месеци.